Кредити се вадат на големо, не за луксуз, туку за основни потреби. Кредит за автомобил, кредит за стан, но и за одмор. Револтирано анкетираните на терен велат дека високите цени и големата потрошувачка се причини за да мора кредит да се вади. Повозрасните децидни дека современиот живот причина за многу финансиски потешкотии во споредба со минатото. Па за станове, за коли, за се. Е, па тешко е. Мислам, ние постарите, а младите, ако зимат убава плата, за тие не е тешко. Младите не знам, а ние со дедото починами кредит никако не сме зимали. Вадат, како не вадат? Мора да вадат. Причини зашто? Причини, оти немат. И со кредитот не може да преживее, а не или без кредит да купат. Па повеќе станови, ја мислам, и куќа нешто. Па некогаш може и за јадење да мора да изваде кредит за да преживее. Скапо ли е односно цени? Премногу. Премногу е. Скапо, шо зависи за кој, уствари. Зависи за кој. Ма какво намалени цени, бре, цени намалени, они секој ден ги качуваат. Мерки, ама мерките изгледа на ние одговарат, а на ние не се и потребни мерки, пошто они зимат по 200.000 плата и не и требат мерки, а тај што зима 24.000 и 10 мерки да има, нема ефект. Слушај, не верувам дека нема никој кредит. Тоа ретко има така да остане. Ево, ние постарите, ние не зиме може кредит, ама едва опстануваме со пензијата, со лекови, лековите се многу скапи. Повеќе за луксуз малку, кога дојдете за одмор и такви работи. По зимањето следува враќањето, а тоа е потешкиот дел, велат анкетираните. Како што соопштуваат, некои со помош на своите родители го враќаат, други знаат и да се заглават. Сигурно, со помош на постарите, ќе го враќат, што да прават. Е, од ќе го врате, кој ќе му даде да врате? Некој може и тоа заглавуваат. Ако има добри плати, не е тешко, ако немат, тешко е, со нашите плати е тешко. Податоците на Народната банка покажуваат дека вкупните депозити во април на годишно ниво забележале раст од 11,6%, додека вкупните кредити пораснале за 11,8%. Само во април депозитите пораснале за 0,4% и тоа благодарение на депозитите на граѓаните, кои пораснале за 2% во однос на претходниот месец. Во април раст бележат и вкупните кредити, и тоа за 0,8% како резултат на кредитите во двата сектора. Во април кредитите на домаќинствата забележаа месечен и годишен раст од 0,6%, односно 9,8%, а кај корпоративниот сектор растот е од 1,0% на месечно ниво и од 14,1% на годишно.